Министерството за здравство информира дека денеска Институтот за јавно здравје регистрира 16 оздравени пациенти. На Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби почина пациент од Скопје на 89 години, хоспитализиран од 4 мај. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира и пациент од Велес на 72 години, починат на 13 мај во Градската општа болница „Осми септември“, кој бил на болничко лекување од 15 април. Во изминатите 24 часа направени се 460 тестирања, а потврдени се 17 нови случаи на ковид-19. Во Тетово шест, во Скопје и во Прилеп по три лица, во Куманово и Велес по две и во Битола едно лице. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 1740. Бројката на оздравени пациенти е 1251, а на починати 97. Во моментов, бројот на активни случаи во земјата изнесува 392. Институтот за јавно здравје спроведува анкетен прашалник, увид во однесување за ковид-19, со цел да се подобрат дејствијата преземени како одговор на пандемијата на коронавирусот. Одговорите ќе се користат исклучиво за научни цели, за да се подобри реакцијата, односно одговорот на појавата на овој вирус. Податоците ќе бидат зачувани во институтот и може да се користат за истражување и теоретски предавања во иднина. Ова е некомерцијална студија и е финансирана од Светската здравствена организација, известуваат од Министерството за здравство.